мисловните мапи им овозможуваат на учениците да бидат активни креатори во процесот на учење и се обидуваат подобро логички да го разберат тоа што го учат и да го структурираат своето знаење. При конструирање на мисловните мапи од учениците се бара да ги набројат поимите што се поврзани со одредена тема и да ја препознаат главната идеја на темата. Да ги разберат поимите и да ги организираат и поврзат во категории според значајноста. Да ги пронајдат врските помеѓу поимите и да ги опишат. Да направат графички преглед на поимите. Да демонстрираат јасно разбирање и знаење на поимите прикажани во целина. Дали овие пет точки што ви се наведени ви се сосема јасни при заработката на мисловната мапа или нешто треба да дополнително да обезбедите? Освен тоа, освен овие пет точки, може ли вие според вашиот интерес или она што вие сметате дека е важно, ќе си направите еден краток план. Значи, што е она што ќе содржи вашата мисловна мапа? Пред да биде ставено на големата карта, значи направете си план каде што ќе бидат вие самите ќе си ги дадете подотоците или она што вие сметате дека треба да содржи мисловната мапа. Јас ќе поминувам, ќе ја контролирам вашата работа и се она што вам ви е потребно како помош ќе ме прашате за да ви помогнам. При посложена содржина, може вие да им ги понудите главните поими, а потоа тие да ги представат графички. Вашата клучна улога е да ги наблюдувате учениците и да им давате поддршка додека работат на конструирање на мапите. Дајте им доволно време за работа. Поттикнувајте ги учениците да прават поголем број категории од набројаните поими. Помагајте им да ги разберат врските помеѓу поимите и да изберат и напишат соодветен збор што ја означува поврзаноста. Гледајте да не бидете многу директивни и насочувачки. Поттикнувајте ја креативноста и потенцирајте им дека нема еден точен одговор. Од овие временски периода ќе произлегуваат податоците што вие сметате дека треба за се собрано не треба са тој човек, например, па тој каде живе? Еве, ке имате тука, например, дел од податоците ќе биде и за личности. Не мора само за податок за личността што истражувавте. Можете и за други личности кои што живееле во стари... При презентирање на мапите обрнете внимание на соодветно направеното поврзување меѓу поимите. Дали структурата на мапата е разбирлива и логички поставена? Може да побарате учениците да направат ревизија на мисловната мапа и повторно да размислат што би промениле околу нивните идеи. Изработената мапа може да ја користите како метода за оценување. Во овој период живеел Леонардо да Винчи. Тој бил сликар, скулптор, архитект, математичар, инженер, природонаучник и анатом. Негови дела се Мона Лиза, Тајната вечера, Леда и други. Играњето улоги активно ги вклучува учениците во процесот на учење на ситуации кои се блиски до реално животни ситуации. Тие преземаат улоги на истражувачи, писатели, глумци или други професии и позиции во замислени сценарија или имитации на животни ситуации. Каква корист имаат учениците од играњето улоги? Тоа им помага да станат позаинтересирани и поангажирани, не само да го научат материјалот, туку и да научат како тоа знаење да го применат во практиката, да решаваат проблеми, да истражуваат алтернативи и да бараат нови и креативни идеи. Играњето улоги е добар начин за развивање на вештините на иницијативност, комуникативност, решавање проблеми, самосвест и соработка преку тимска работа. Овие вештини ќе им помогнат на учениците да бидат подготвени да се справат со предизвиците со кои ќе се соочуваат понатаму во животот. Како успешно да водите активности со помош на играње улоги?
Играњето улоги може би бара повеќе време во подготовката и во изведувањето, но вложениот труд најчесто се исплатува, бидејќи ги мотивира учениците и дава добри резултати. Како и во секој проект, најдобро е да се оди чекор по чекор. Најнапред, дефинирајте кои знаења, вештини и ставови сакате да ги стекнат учениците. Определете проблем што е поврзан со темата на проучување и за улогите на ликовите кои ќе се играат. Подгответе основни информации во врска со проблемот и ликовите потребни за учениците. Или уште подобро, дајте им насоки на учениците како да ги соберат тие информации преку истражување. Компјутер на кој што тоа што во главата замислувате треба да го напишете. Запознајте ги учениците со проблемот на сценариото и ликовите кои им се доделени. Објаснете им што очекувате од нив да научат и како да го изведат истражувањето. Добро е ако учениците се вклучени во разработката на сценариото и карактеристиките и активностите на ликовите. Насочувајте ги учениците, додека работат на подготовката за истражувањето и додека истражуваат. Имајте предвид дека на учениците им е потребно време да се запознаат со ликовите за да навлезат во улогите. Активноста на играњето улоги може да се снима и да се искористи учениците да ја оценат собствената изведба, а можете да вклучите и заемно оценување. Longer. Marie Cocktail for you, madam? Sure, for me, Black Mary. Okay. We'll come again here in this restaurant. Well, yes, here class. Is the Bang Bang G, our special tasty food. Can you do this? No, we'll skip the dessert, yes. Okay. And water, maybe with the... Yes. Food? Yes? Yes. For you? Did you enjoy it? Yes. Madam, it is a very beautiful restaurant. Thank you for coming. Yes.